МВР во координација и подводство на јавното обвинителство во текот на изминатата ноќ го расчисти случајот, откако вчера се добија информациите, се обезбедуваа доказите и беа пронајдени телата на двете лица кои се водеа за исчезнати. Иако за жал разрешницата не доведе до исходот кој го посакувавме сите ние и целата македонска јавност, да ги пронајдеме живи, туку двете лица и малолетничката од Скопје и 74 годишното лице од Велес вчера беа пронајдени од полицијата, убиени и закопани, првото во околината на Скопје, а второто во околината на Велес. Затоа дозволете ми да изразам најдлабоко сочувство до семејствата на жртвите за оваа огромна загуба. Ова го велам во свое име, во име на секој еден што учествуваше и работеше во разоткривањето на ова злосторство и во името на сите вработени на Министерството за внатрешни работи. Но преземените обсежни мерки и активности од страна на полициските службеници на СВР Скопје не доведоа до сторителите на ова грозоморно кривично дело без преседан. Тие се утврдени, приведени и за нив по извршени вештачења и искази се собрани материјални докази. Поточно во врска со двата случаи, осомничени се 5 лица, од кои за 3 е веќе определена мерка притвор, едно е надвор од државата, а 5-тото лице, таткото на малолетничката, е приведено, со него извршен распит и понатаму ќе се преземаат мерки по насока на јавното обвинителство. Како што веќе сте запознати од соопштението, мотивот е користољубие, при што едно од лицата во договор и сознаење, според првичните сознанија на член на семејството, го извршувало, го организирало извршувањето на кривичното дело со цел да се изнудат пари од мајката на малолетничката, од кое што понатаму сите инволвирани би имале парична, односно материјална корист. Што се однесува до другата жртва, повозрастното машко лице од Велес, кое нема никаква врска со малолетничката, директно лицето и малолетничката од Скопје. Но поради нерасчистени односи со еден од осомничените, а неговото возило Citroen е одземено и употребено при извршување на кривичното дело, за потоа ова возило да биде пронајдено опожарено. Токму со тоа возило е земена малолетничката и тоа во влезот од зградата, односно од живеалиштето, откако претходно, според исказите на осомничените, таткото споделил информација со организаторот за денот и времето на низиното излегување сама од дома. Секако, главен организатор и извршител, кој со пиштол на 27.11, според досегашните утврдени докази, некаде околу 10 часот ја усмртил малолетничката, исплашен од доказите кои што може да дојде полицијата на веќе започнатата истрага веднаш после првата пријава за тоа сторено кривично дело. Можам да ветам дека ќе сторам се, и јас, и институцијата,
ова лице, или ако сакате подобро, овој монструм, на која му ја следиме трагата, час поскоро, штом стапне на наше тло, да биде изведен пред лицето на правдата. Сакам да искажам уште еден став во однос на објаснувањето за тоа зошто синоќа немаше пресконференција, туку тоа го организираме денеска, зашто претходно беше детално образложено. Меѓутоа, изјавите, пишувањата дека било неработен ден за МВР и за обвинителството и така натаму, ги третираме само како една неодговорност во овој момент, затоа што ниту МВР, ниту основното јавно обвинителство немаат ниту работно време, немаат ниту слободни денови. Напротив, во секој еден момент може да се излезе и да се соопшти, и тој момент мора да биде вистински, во вистинско време, која ќе се завршат и утврдат сите аспекти, затоа што никако во работењето на полицијата не може да стане збор за инстант пиар. И важно е да се мисли на членовите на семејствата, а уште повеќе на сите луѓе кои што работат и кои што неколку дена, а до рано сабајле, се утврдуваа сите овие аспекти и докази за кои што ви зборувам. Затоа оставивме да се завршат активностите во кои СВР Скопје беше навлезен во последната четвртина, да се изврши последниот вчерашен распит и уште неколку претреси, синоќа за кои што се чекаа неопходните судски наредби. Веќе е познато на јавноста дека СВР Скопје веднаш по добивањето на пријавите за исчезнатото лице, а воедно и СВР Велес за исчезнатото лице во Велес, ги презеде сите мерки и активности за нивно пронаоѓање, формираше посебен оперативен штаб со кој што раководеше началникот за секторот за внатрешни работи во Скопје. Извршени беа претреси во домови, во други простории на подрачјето на СВР Скопје, СВР Велес, СВР Штип, при што пронајдени и одземени се мобилни телефони, компјутери, возило и други предмети. Извршени се бројни разговори со семејствата, со познаниците, со пријателите, лица кои што би можеле да имаат било каква информација, а во истражните действија секојдневно беа вклучени неколку стотини полициски службеници кои работеа исклучиво на овие случаи, а истовремено, речи секојдневно се боревме и со шпекулации, со дезинформации, со лажни вести. Сакам да кажам дека станува збор за изолиран случај, инцидентен случај на организирана група од криминалци, од бандити, од монструми, кои сакале да изнудат финансиска корис и кои што го познавале семејството. Покрај на медиумите за професионалното известување, сакам да се заблагодарам и на сите добронамерни граѓани кои сакаа да помогнат во истрагата со десетици пријави по кои што полицијата веднаш излегуваше за да ја провери веродостојноста на секоја една од нив и да видиме дали има основаност во она што се покажува. Но посебна благодарност до македонската полиција, скопската, велешката, кои неуморно се вложија да ги изнајдат исчезнатите
успеа за рекордно брзо време да се расчистат вака прецизно испланираните брутални кривични дела, да ги пронајдат телата и воедно да се заблагодарам на целиот тим од обвинителство, со обвинителите и со основниот јавен обвинител, кои што паралелно работевме преку комуникација, преку издавањето на потребните наредби, превземањето на низа мерки кои што донесоа да се расчисти случајот. Уште еднаш, наспроти шпекулациите и дезинформации за етничка заднина на случајот кои што вчера се појавува од лица кои што сакаат и на овој начин да пристапат кон подгревање на меѓуетничката нетрпеливост, должен сум уште еднаш да напоменам дека сите осомничени се од македонската етничка припадност. Благодарам. Медиумите, МВР во координација и под водство на јавното обвинителство во текот на изминатата ноќ го расчисти случајот, откако вчера се добија информациите, се обезбедуваа доказите и беа пронајдени телата на двете лица кои се водеа за исчезнати. Иако за жал разрешницата не доведе до исходот кој го посакувавме сите ние и целата македонска јавност, да ги пронајдеме живи, туку двете лица и малолетничката од Скопје и 74 годишното лице од Велес вчера беа пронајдени од полицијата, убиени и закопани, првото во околината на Скопје, а второто во околината на Велес. Затоа дозволете ми да изразам најдлабоко сочувство до семејствата на жртвите за оваа огромна загуба. Ова го велам во свое име, во име на секој еден што учествуваше и работеше во разоткривањето на ова злосторство и во името на сите вработени на Министерството за внатрешни работи. Но преземените обсежни мерки и активности од страна на полициските службеници на СВР Скопје не доведоа до сторителите на ова грозоморно кривично дело без преседан. Тие се утврдени, приведени и за нив по извршени вештачења и искази се собрани материјални докази. Поточно во врска со двата случаи, осомничени се 5 лица, од кои за 3 е веќе определена мерка притвор, едно е надвор од државата, а 5-тото лице, таткото на малолетничката, е приведено, со него извршен распит и понатаму ќе се преземаат мерки по насока на јавното обвинителство. Како што веќе сте запознати од соопштението, мотивот е користолюбие, при што едно од лицата во договор и сознаење, според првичните сознанија на член на семејството, го извршувало, го организирало извршувањето на кривичното дело со цел да се изнудат пари од мајката на малолетничката, од кое што понатаму сите инволвирани би имале парична, односно материјална корист. Што се однесува до другата жртва, повозрастното машко лице од Велес, кое нема никаква врска со малолетничката, директно лицето и малолетничката од Скопје. Но поради нерасчистени односи со еден од осомничените, а неговото возило Citroen е одземено и употребено при извршување на кривичното дело, за потоа ова возило да биде пронајдено опожарено. Токму со тоа возило е земена малолетничката и тоа во влезот од зградата, односно од
живеалиштето, откако претходно, според исказите на осомничените, таткото споделил информација со организаторот за денот и времето на низиното излегување сама од дома. Секако, главен организатор и извршител, кој со пиштол на 27.11. според досегашните утврдени докази, некаде околу 10 часот ја усмртил малолетничката, исплашен од доказите кои што може да дојде полицијата на веќе започнатата истрага веднаш после првата пријава за тоа сторено кривично дело. Можам да ветам дека ќе сторам се, и јас, и институцијата, ова лице, или ако сакате подобро, овој монструм, на која му ја следиме трагата, час поскоро, штом стапне на наше тло, да биде изведен пред лицето на правдата. Сакам да искажам уште еден став во однос на објаснувањето за тоа зошто синоќа немаше пресконференција, туку тоа го организираме денеска, зашто претходно беше детално образложено. Меѓутоа, изјавите, пишувањата дека било неработен ден за МВР и за обвинителството и така натаму, ги третираме само како една неодговорност во овој момент, затоа што ниту МВР, ниту основното јавно обвинителство немаат ниту работно време, немаат ниту слободни денови. Напротив, во секој еден момент може да се излезе и да се соопшти, и тој момент мора да биде вистински, во вистинско време, која ќе се завршат и утврдат сите аспекти, затоа што никако во работењето на полицијата не може да стане збор за инстант пиар. И важно е да се мисли на членовите на семејствата, а уште повеќе на сите луѓе кои што работат и кои што неколку дена, а до рано сабајле, се утврдуваа сите овие аспекти и докази за кои што ви зборувам. Затоа оставивме да се завршат активностите во кои СВР Скопје беше навлезен во последната четвртина, да се изврши последниот вчерашен распит и уште неколку претреси, синоќа за кои што се чека неопходните судски наредби. Веќе е познато на јавноста дека СВР Скопје веднаш по добивањето на пријавите за исчезнатото лице, а воедно и СВР Велес за исчезнатото лице во Велес, ги презеде сите мерки и активности за нивно пронаоѓање, формираше посебен оперативен штаб со кој што раководеше началникот за секторот за внатрешни работи во Скопје. Извршени беа претреси во домови, во други простории на подрачјето на СВР Скопје, СВР Велес, СВР Штип, при што пронајдени и одземени се мобилни телефони, компјутери, возило и други предмети. Извршени се бројни разговори со семејствата, со познаниците, со пријателите, лица кои што би можеле да имаат било каква информација, а во истражните действија секојдневно беа вклучени неколку стотини полициски службеници кои работеа исклучиво на овие случаи, а истовремено, речи секојдневно се боревме и со шпекулации, со дезинформации, со лажни вести.
Сакам да кажам дека станува збор за изолиран случај, инцидентен случај на организирана група од криминалци, од бандити, од монструми, кои сакале да изнудат финансиска корис и кои што го познавале семејството. Покрај на медиумите за професионалното известување, сакам да се заблагодарам и на сите добронамерни граѓани кои сакаат да помогнат во истрагата со десетици пријави по кои што полицијата веднаш излегуваше за да ја провери веродостојноста на секоја една од нив и да видиме дали има основаност во она што се покажува. Но посебна благодарност до македонската полиција, скопската, велешката, кои неуморно се вложија да ги изнајдат и чезнатите, успеа за рекордно брзо време да се расчистат вака прецизно испланираните брутални кривични дела, да ги пронајдат телата и воедно да се заблагодарам на целиот тим од обвинителство, со обвинителите и со основниот јавен обвинител, кои што паралелно работевме преку комуникација, преку издавањето на потребните наредби, превземањето на низа мерки кои што донесоа да се расчисти случајот. Уште еднаш, наспроти шпекулациите и дезинформации за етничка заднина на случајот кои што вчера се појавува од лица кои што сакаат и на овој начин да пристапат кон подгревање на меѓуетничката нетрпеливост, должен сум уште еднаш да напоменам дека сите осомничени се од македонската етничка припадност. Благодарам. На тамошното постапување по овој предмет ќе ви објасни повеќе јавниот обвинител Бубевски. Ќе имаме колеги потоа можност за прашања. Ви благодарам. Повелете обвинителе Бубевски. Прво дозволете ми да изразам најдлабоко сочувство до семејството. Второ што можам да кажам и што е веројатно во овој момент најбитно е затоа што сите инволвирани во овој случај. Сите инволвирани во овој случај се идентификувани. Основното јавно обвинителство врз основа на известие вчера доцна во ноќта за инволвираност на 4 лица во два кривично правни настани во кои што се пронајдени 2 жртви, ги испита тројца од осомничените во просториите на основното јавно обвинителство со сите стандарди, значи собраните. Во просториите на основното јавно обвинителство, тројцата од сите 5 инволвирани за кои што постои основи на сомнение во овој момент дека се извршители на овие кривично правни действија, имаме признание за целокупниот ангажман нивен, тек на настанот, кој какви действија презел и кој со што и зошто бил задолжен во текот на сите овие активности преземени од нивна страна. Од сево ова можеше да се дефинира дека истите извршиле 2 кривични дела грабнување, кои што кривични дела се поврзани со она што настана малце забуна, користољубието, односно грабнување заради корист што е од имотна природа. Имаат извршено и 2 кривични дела убиства, кои што се квалификувани облици на кривични дела заради поврзаноста на едното и другото кривично дело со сторителите, кои што се исти и за првото и за второто кривично дело, тоа добива најтешка можна квалификација од кривичниот законник и се казнува најтешко што може да се изрече како казна
во Република Северна Македонија. Против 3 лица е побарана и определена мерка притвор од 48 часови, затоа што се уште во тек се обработка на податоците кои што се од материјална природа. Кога ќе излезат наодите од обдукцијата, од сите оние преземени биолошки траги, активности кои што се преземени и кои што се докажуваат со соодветни вештачења, во тој момент, можеби денеска или утре, Министерството за внатрешни работи ќе излезе со соодветна кривична пријава со сите овие факти, со сите овие докази, и тогаш веќе јавното обвинителство ќе отвори истрага, што е формална веќе постапка, за која што можеме веќе и по законот за кривична постапка да кажеме многу повеќе детали. Сега се уште постапката е во фаза на предистрага, се уште немаме отворена истражна постапка, но законот во вакви случаеви ни дозволува да влеземе со краткотраен притвор додека да се сева ова документира и да влеземе во постапка во која што јавното обвинителство, како што си е редот во овој случај, затоа што сите околности постојат за опасност и од бегство, и од влијание на интегритетот на постапката, и од повторување на делото, имајќи предвид дека имаме веќе континуирани 2 действија, значи ќе побара најтешка можна мерка за обезбедување на присуство на обвинетите, која што е веќе со поголемо време трае. Во текот на истрагата повторно ќе се прибираат одреден доказен материјал, ќе биде издадена и меѓународната потерница за лицето за кое што не е во државата во моментот колку што имаме првични информации, и во тој контекст ќе ве известуваме за се што ќе добиеме, затоа што истрагата веќе и ни го дозволува тоа. Значи, уште еднаш ќе кажам, мотивот е користолюбие, но приграбнувањето. После веќе е чисто убиство, едното е убиство на малолетно лице, кое што е исто така квалификуван облик на убиство, за кое што исто така се казнува најстрого според Кривичниот законник на Република Северна Македонија, а вкупните действија се квалификуваат како едно кривично дело убиство од последниот став од Кривичниот законник и најтешкиот, и тука нема веќе дилема што може да се очекува, што може да се очекува за сторителите на овој громорозен чин. Така да, во однос на она што основното јавно обвинителство го презема, мислам дека согласно неговите ингеренции во овој момент сме на линија да без никакви задршки сторителите на овој чин бидат изведени и бидат казнети за она што го направиха. Би укажал дека Министерството за внатрешни работи во овој случај постапуваше деноноќно. Значи се вршеа многу истражни действија кои што побаруваа и доста време, доста големо трпение од страна на тие работници, затоа што во прв момент сите и не ги кажуваа овие детали кои што сега ги имаме на маса, но јас можам само да им честитам на упорноста, начинот на кој што сето тоа го изведоа и мислам дека ги заслужуваат сите честитки. Во однос на работата на основното јавно обвинителство, јас можам да кажам дека сите обвинители што беа дежурни во текот на деновите од почетокот до денеска, значи сите учествуваа во давањето на свој некогаш и напаствија во делот кој што требаше заради начинот на обезбедување на определен доказен материјал да биде во согласност со законот, но и на издавање на соодветни наредби кои што беа потребни за да повторно ја имаме законитоста на целиот тој процес. Оти чуму нешто ако немаме законитост, после да ни падне
падне во судница. Така да очекувам ова да тече очекувам ова да тече во таа насока во која што и почна, значи нема без некој особен проблем во однос на докажувањето на кривичните дела и на сторителите. Да не се повторувам сега со сите детали, можеме да преминеме на некакви прашања веројатно тука Повелете, колеги. Каква била ситуацијата од контрола за само 2,5 часа после грабувањето, за да дојде до убивање на девојчето? Во овој момент уште не е јасно. Значи, во овој момент можам да кажам дека имаме искази за тоа излегување од контрола на лицата кои што го признаваат ова дејствие и во полицијата, но и пред јавен обвинител. Нивните укажувања во таа насока се дека веќе со оглед дека имале веќе некаква паника заради тоа што веќе јавноста била во тој момент целосно ангажирана околу побарувањето на детето и едниот од нив решил во тој момент дека парите ќе ги бараат дури покасно откако ќе помине целата оваа ситуација и затоа решава во тој момент тоа дете да го ликвидира. Тоа е според она што и го имаме од нивните искази. И затоа се уште ги немаме прибрано сите информации што можеме до крај за да ви го објасниме овој, затоа што и за нас е малце нејасно кога мотивите се нормално дека се мотивите од користолюбива природа, да, во истиот момент ти лишиш од живот одредено лице, но тоа е нивното објаснување за во тој момент. Сепак тие работи ќе мораме да ги испровериме. И сега е кажувањето на времето на лишување на времето на лишување од живот е според нив кога се случило. Се уште е нивната верзија која што меѓутоа материјалните докази од обдукцијата и сето тоа ги немаме добити. Имате ли информации, велите има едно лице што се наоѓа надвор од државата? Имате ли информации од кој граничен премин е излезен, кој време, кој датум и евентуално каде се наоѓа моментално? Таа има едно лице кое што се наоѓа надвор од државата. Јас и во ведното излагање реков дека го пратиме тој трак. Тоа лице е заминато од државата со возило заедно со неговиот адвокат и заминато во Белград. Од таму заминува во Бугарија следниот ден и понатаму сега ќе ги утврдуваме сите овие аспекти кои што имаме. Повелете, Бојан, полека. Бојан, повели. Единствено прашање, кој му дојавал на Лјупчо Плагарски Палчо дека го бара, најверојатно имал некој јавраци за да знае да надежни од државата, и да обвинителот вчера во соопштението пишуваше земано пред живеелиштето каде живеела Вања. Сега зборуваме за грабување. Која е улогата на таткото во целата ситуација, бидејќи спомнавте двајцата дека се користи терминот користолюбие и дали е таткото лицето кое посредувало при изнудата на евентуалната изнуда на пари, за да го разјасним. И да додадеме со колегата дали таткото призна дека тој го организирал грабувањето на делото и изнудата пари од мајката. Полека, може едно по едно прашање, ќе ве замолам само да ги одговориме, на вистина има време за сите прашања. Ако е врзано, не можеме ни да ги одговориме сите. Што велете? Во однос на првото прашање не може да има дојава за него заради тоа што излегувањето е претходно пред да ги утврдиме овие факти практично и приведувањето на другите лица кои што беа, вие знаете дека приведовме пет лица кои што беа поврзани и тогаш практично се извршија и одредени претреси и обезбедувавме докази. Така да таа информација никој ја немал претходно дека е учесникот за да може да му дојави.
мислам дека беше на 30. А има ли против него и други кривични пријави или постапки? Против него имаше неколку постапки и тоа се прекршочни постапки за една постапка која што беше на територијата на Овара Прилеп, има покрената кривична пријава. Повеле тој, но само секунда да одговори, извинете, да одговори обвинителот. Таткото. Повеле тој, Да заврши само обвинителот. секунда да одговори обвинителот. На сите ќе одговори. Да, си ќе одговориме. Да, ќе ви одговориме на сите прашања, тука сме, ако треба, и цел ден за тоа. Она што можеме во моментот што располагаме. Во однос на инволвираноста на родителот на детето, на таткото, двајца од осомничените кои што сега се во краткотраен притвор и кои што збореа овде наведуваат дека во однос на позициите на детето, кога ќе излегува, како ќе излегува, ги разбрале од осомничениот кој што сега не е овде во државата, меѓутоа им кажал дека тоа тој го знае од таткото, така да сега за сега тоа се посредните докази со кои што располагаме во овој момент и кои што го некако насочуваат действието на истрага према таткото заради грабнувањето на мајка. Дали биле во роднинска или пријателска врска тој што е надвор и таткото? Како? Дали имале претходно некаква пријателска врска, бизнис врска, роднинска врска? Сега баш во овој сак и во таа насока зборев дека сега истрагата се насочува во тој правец. Значи сите овие аспекти кои што претходно постоеле, ако постоеле. Значи доколку имаме сознание дека има од страна на мајката продаден некој стан, за кој што сметаме дека средствата од тој стан биле некаков мотив кој што би требало да бидат предмет на евентуалната изнуда, но сите овие работи ќе ги провериме во текот на постапката. Дали емоциите само земено или грабнато девојчето? Девојчето е грабнато од предглезот. Од влезот внатре. Значи не пред влезот, туку внатре во зградата. Дали е во оваа организирана група таткото или не? Значи, рековме Мострови, организирана група која што се бави со рекетирање на луѓе за пари, значи за измоглечи на пари. Дали таткото, убиецот и овие што се уапсените притворените се една организирана група целина? Значи, оние што се притворени и оние пошто се трага се некаква група која што сега ги утврдуваме нивните врски, дали можеме да ги наречеме организирана група или се уште ние ги водиме како соизвршители на двете кривични дела. Ако се докаже дека се некаква група, тогаш ќе имаме и соодветна правна квалификација за тоа. Таткото за сега само посредни докази укажуваат дека учествувал во некакви насоки кога девојчето ќе излезе само, кога би можеле да го очекуваат за да се изврши тоа кривично дело на грабнување. Таткото не може да го сомничиме ниту дека е дел од групата која што после го извршило најтешкото кривично дело, затоа што немаме такви сознанија за тоа. Имаме определени сознанија кои што ни кажуваат дека таткото имал одредена комуникација со лицето, се уште ни е на основи на сомнение. Јас ќе ја задржам и таа структура на презумпцијата на невиност, се уште за да не направам и друг проблем понатаму, со лицето кое што сега не ни е тука и дека овие двајца од тројцата осомничени кога го прашале тоа лице, он им кажал дека јас овие сознанија ги имам од таткото на девојчето. Кога, во колку и како излегува и дека ќе биде само тој ден кога излегува од дом. Саднината на дали може да биде смената саднината на смртта по резултатите од обдукцијата? Тоа Или не се готови? Јас во однос на она што го прочитав од нивните искази не верувам дека они нешто лажат во тој дел.
Значи, гледам дека имаат една хронологија која што е прилично јасна. Знаат кој што какви действија презел и ги има точните, имаат лоцирано точните и своите противправни действија, меѓутоа и противправните действија на другите. Така да, овде по мене немам сомнеш некако во нивните искази дека они овде нешто. Сам ги убивал или имало сведоци? Дали пред нив ги убивал или сам? Значи, во двата различни случаи се по еден од, колку што можев да видам, по еден од нив сведоци на тој. Само секунда, повелете, од овака. Според исказите на другите приведени кои што се, и во едниот и во другиот случај е тој извршител. Пронајдено ли е во оружјето? Земели да сите овие искази, ваши искази, врз исказите на овие наречени монстри. Дали без нивните искази, знаејќи дека во понаточната постапка можат да ги изменат, имате доволно докази за да ја потврдите целата оваа теза која што може да не доведе на суд. И за министерот, знам дека ги похваливте полицајците, но што прават тие во изминатите 5 дена меѓу 22 и 27. Значи, ако не се случеше, ако се најдеа стојателите, немаше да се случи ова второ дело. Прво, јас. Значи, од тие причини што секогаш може да се дојде до негација после на она што си го кажал, во полиција, земавме синоќа до касно во ноќте искази во обвинителството. Тие искази се повторија и во обвинителство. Не дека тие искази не можат после пак да се негираат. Можат да се негираат, но е сериозно потешко. Вториот аспект на себе ова е затоа што тие искази се поврзани со материјални докази и тука нема бегање. Значи, тие искази одговараат на она што е пронајдено. Така да, штом имаш ти материјален доказ и штом тој исказ веќе даден предјавен обвинител во присуство на бранител со сите стандарди, се поврзува со сите материјални докази кои што ги имаме веќе обезбедено, од ова бегање нема. Така да, тоа беше основното, за да можеме таа приказна да ја влечеме и на тој начин преку материјалните докази дека е веродостојна, и таа е веродостојна приказна. Во однос на на мотивот, начинот како се одлучиле, она што ме прашавте претходно. Тој дел можеби ќе треба уште да се поработи, но веројатно тоа треба да го одговори оној што го не вршени се претреси, јас колку што ми е познато, оружјето се уште не. Меѓутоа оставете во текот на денот и тоа да ви го одговориме, затоа што не можам да ги приберам сите информации до крај колку се. Чекайте, само министерот не одговори на прашањето. Да. Што се случуваше, мислам дека доколку се разрешеше целата ситуација во однос на Жежовски, ќе немавме вакво нешто. Да, значи, во однос на двете пријави практично Добро, значи од првиот момент на постапувањето и за 22 исчезнатото лице во Велес, сите мерки и активности беа превземени исто како што и за случајот од 27 и на почетокот воопшто немаше никаква корелација помеѓу овие два случаи на пријавување. Значи 27 кога се пријавува исчезнувањето на девојчето, имаме две пријави. Едната е телефонска од страна на мајката, едната е во ПСО на центар во 11 часот од страна на таткото. Меѓутоа, потрагата започнува веднаш после пријавата прва која што се добива некаде околу 8:30, сабајле почнува потрагата по лицето. Се преземени низа на мерки и активности криминалистички паралелно и тука и во Велес. Велес, секторот за внатрешни работи за случајот со Жежовски, додека Скопје за овој случај. При тоа, превземени се низа на мерки и активности од обезбедување на
видеонадзори, докази и така натаму, кои што метаподатоци, се она што е потребно за да може да се утврдат одредени факти и аргументации. Покрај пребарувањата кои што биле направени во непосредната близина, разговори со фамилијата, разговори со лицата, кои што може да дадат одредена информација, разговор во училиштето, разговор исто така во Велес со пријателите, со сите можни луѓе кои што можат да дадат било каков податок или информација. Значи Жировски исчезна 5 дена пред девојчето. Да, 5 дена ме колата кула се возела низ држава. Каде, како не најдовте 5 дена колата, сейф, сишни камери, нели, Велес, Скопје, со истата кола, како 5 дена, дали колата, што се деси со неа, Значи, ние колата на Сейф Сити ја наоѓаме на 27. дека се движи во Скопје. Таа не се движи од 22 до 27. Таа се движи на 27 во Скопје. Кога се утврдува дека и возилото Citroen и возило Renault Kangoo, кое што се движат заедно. И тука доаѓа до спојувањето практично на активностите две, заради тоа што се утврди дека тој Citroen е запалениот Citroen кој што се наоѓа непосредно во близината на Скопје. Тоа е причината и за поврзувањето кое што е. И од тука веќе се започнува со активности. Веројатно таа кола не се движела и не може да се најде никаде на систем дека се движи во тој момент. Затоа што ние немавме пријава дека и кола има исчезнато. Само исчезнатото лице беше во Велес. Дали е точно дека синоќа бил извршен претрес во политичка партија затоа што сите осомничени се од иста политичка партија и дали изнудата на парите може да се поврзе со финансирање на таа политичка партија? Да, извршен е претрес во таа политичка партија, одземени се одредени материјали и лицата таму кои што беа најдени и според сознанијата што сите овие лица се членови на таа политичка партија. Наше дете беше киднапирано, градно да кажеме, во речиси строг центар на Скопје, не во некоја село кај што немаме камера и немаме информација. Како може после ваков настан обичен граѓанин се чувствува безбеден во градот или во државата? Дете го грабна во градски парк на километар од плоштад и беше убиено. Како може да биде безбеден после овој град? Како да искушиме од дома и да знаеме и да бидеме сигурни дека нема никој да не грабне да уби? Прво, морам да кажам дека вакви конструкции кои што се пласираат во јавноста, дека било грабнато во парк и однесено некаде на друго место, воопшто не соодветствуваат со вистината. Сакам да кажам, ова е изолиран случај, инцидентен случај, кој што имал организатори и имал крајна цел. Ова нема врска со јавната безбедност генерално. Ова лице, според утврдените факти, е грабнато внатре во влезот на зградата, по претходно добиена информација, кога излегува и дека излегува сам. Тоа е сосема различно од тоа што се имплицира. Или што деновиве, еве и синоќа слушнавме, дека заради самитот на ОПСЕ воопшто не се постапувало во барањето на девојчето и дека заради таа активност околу организацијата на самитот ние не сме објавиле јавно дека тоа е апсолутна лага. Апсолутна безсмислица, заради тоа што никој, ни јас како човек, ниту било кој во полицијата, ниту јавното обвинителство не може и нема да дозволи за еден ваков случај да се прекине нешто заради одржување на одреден настан.
на крајот од краиштата, одговорен за организацијата на самиот настани за безбедноста беше Оделот за заштита на определени личности и објекти. А одговорен за истрагата е сектор за внатрешни работи Скопје, односно Оделот за крим полиција. Тоа се двата одели кои што работат и на едниот настан за одржувањето на безбедноста и паралелно интензивно. Над 100 полициски службеници работеа интензивно од првиот момент на пријавувањето па се до сега. И продолжуваат и понатаму. Министре, од преескачи, само чека стварно. Рековте дека Вања е грабната во близост на зградата. Дали имате сознание каде е извршено убиството? Дали Сокола е однесена негде во извршено убиството? Прво тоа прашање. Второ, рековте дека имале намера да бараат изнуда. Дали мајката е исконтактирана воопшто за изнуда за пари? Дали побарале пари? И друго, дали ќе се бара притвор за таткото? И дали таткото признал? Само да се наврзам. Рековте дека таткото разговарал со Палчо и дека си разменувал, дека му давал информации кога Вања ќе излегува од дома, тоа са бајле. Му ги давал тие информации со намера да му ги даде, или овој му ги прибирал тие информации на пријателска основа? Како сте по дома се чувате? Како деца? Значи, дали му ги давал таткото информациите на Палчо со намера дојди, земи го детето, или попатно? Добро, во однос на првото прашање, кое што беше, утврдено е според признанието и исказите дека двете од лицата кои што биле со возилото Цитроен, а по претходно добиена информација која што имале вечерта пред извршувањето на грабнувањето, дека девојчето ќе биде само во колку часот и така натаму, во влезот од зградата го земаат и е ставено практично со врзани раце и нозе и во една вреќа за спиење и го изнесуваат и го стават во гепек од возилото. Пред возилото Цитроен се наоѓа возилото Рено Канго, кое што цело време се движи пред нив и е однесено на локација надвор од Скопје. Според сведоците, таму извршено убиството, а после тоа е запалено возилото. За колку пари? Колку пари? За парите, да. За колку пари станува збор и дали таа бара? Не е почната процедура така. Значи немаме известие дека никаков доказен материјал дека е почнато нешто со барање за отказ. Така да ние ги знаеме мотивите од оние што ги кажуваат овде во обвинителството и во полицијата дека однапред кога се договарале мотивите биле парични, односно односно да земат пари од мајката на детето. Но постапка за изнуда во тој не е почната, значи не е побарано од никого такви средства. Само ни кажете каде таткото тој период од... Ама не, чекај, не одговорија дали ќе бараат притвор за таткото и дали таткото признал. Не, значи досегашниот негов исказ во полиција, од досегашниот негов исказ во полиција ја што го знам. Значи не знам дали во моментот можеби нешто ќе се смени или се сменило. Се уште таткото ги негира овие действија. Значи ние неговата инволвираност, која што сметаме дека е се уште посредна во овој случај, ја вадиме од контекстот на она што го кажуваат другите инволвирани во случајот, дека едното лице им кажало дека се ова го знае од контактот со таткото. А во однос на тоа дали ќе се бара, да, заради тоа што ова е почетно, имаме ние основи на сомнение за негова вклученост, ќе се бара обезбедување на негово присуство во постапката,
Ке видиме и од материјалните докази што ќе произлезе денеска, можеби утре некои ќе произлезат докази и ќе ви известиме, ќе ви дадеме по целосна слика, затоа што таа е сликата која што ние во моментот ја имаме и можеме да ви ја соопштиме, но веројатно тоа со тек на денот ќе има одредени промени. Во овој момент таа е одлуката дека ќе се бара Дали на целиот прес истражни мерки и некој од лицата и како ако било под посебни истражни мерки ќе треба да сторат две кривични дела и потоа да не треба материјал? Значи под посебни истражни мерки не биле тие лица. Добро е да сега кажавме на пресов дека све од искази на тие што се сумничави. Дали има материјални докази и уште едно прашање. Таткото не живеел со девојчето, разведено интереси. Како таткото знаел кога точно ќе искочи и така дали тоа има информација може? Значи пак ќе кажам, денеска сите тие аспекти ќе ги разгледаме, ние мораме да имаме малце испрема семејството сега. Тие значи болката е преголема и на нас, ама нивната е не може да се опише. Значи кога ќе Не, јас зборам за нивната болка. Таа е најголема од сите. После на сите нас ние исто, сите имаме и деца и внуци и сето тоа и сите се чувствуваме на оној начин на кој што гледаме во вашите лица како се чувствуваме и тоа е нешто што е стварно болно. Но ние ќе разговараме нормално во текот на истрагата со целокупното семејство, начинот на кој што функционирале, начинот на кој што детето си ги извршувало и дневните обврски со кого контактирало, како контактирало. Меѓутоа сега во моментот јас на ова не можам да ви одговорам до крај затоа што ова се првични информации. А што се однесува за материјалните докази, повторно ќе ви кажам, се во ова што е од исказот има потврда во материјален доказ. Ако исказот вика дека ние го ископавме гробот таму и ние го наоѓаме тоа таму и таму, тоа е така. Ако имаме ДНК од тие и вика дека ние тоа го направивме, тоа е поврзување. Значи материјалните докази и вербалните докази во овој случај, затоа што се во фаза на истрага, ги третираме како доказен материјал, се поклопуваат и тие се идентични. Тука нема, таа е сликата и тоа е извршено. Нема тука бегање од ова. Министер, дали се разликуваат и што пријавуваат родителите во пријавите првични или на телефонска група да го станица? Дали нивните искази се наведува дека имаат закани некои и во се пријавите? И кој е мотивот за убиството на Велешанец? Да, значи имаме, реков, две пријави, едната пријава е веднаш, мислам дека е 8:30, 8:35 утрото, телефонска, а втората од таткото е во 11 часот. Таму се пријавува дека девојчето не отишло на училиште и ништо повеќе, ниту пак до сега некој од нив пријавува дека имале закана, било која уцена и така натаму. Во однос на материјалните докази, ова за кое што збореше и обвинител, значи ние имаме извадено 70 видеонадзори од објекти и 50 видеозаписи од безбедносните камери, во кои што практично се утврдува траекторијата на движење на возилата од зградата и каде се движат понатаму. Понатаму има утврден материјален доказ и за тоа кој го купува бензинот, на која бензинска пумпа, а се користи за палењето на возилото. Значи, сето она што првично го изнесуваме е како материјален доказ утврдено. Дали понатаму добиваме нови информации? Да, јас очекувам дека и од извештајот за обдукцијата на судска медицина, меѓутоа и од електронските податоци ние ќе добиваме одредени информации кои што ќе бидат во корист на истрагата. Каде е локацијата, каде точно е најдена веднага во Скопје и како се кажа? И дали знаеме точно време на убиство на Велешанец, точен ден, да кажем?
Истиот ден, мислам дека на 22 според исказот на убиците. Која е либито на таткото на денот на случувањата на кривичното дело? Каде се наоѓа тој? Дали имате сознание? Не, тој се наоѓа тука, го пријавува делото, односно го пријавува исчезнувањето и секогаш на секој повик од страна на полицијата тој беше присутен во полицијата. Пријавува во 11, делото Го, се претходно. да, го пријавува во 11. Лицето што е во бегство, До 11 лицето што е надвор од државата е едно од осомничените. Дали сам е во бегство, има со него уште едно лице? Како ги коментирате Дали е информациите дека потенцијално и тој вмешан што е осомничен? Не, дадовме одговор дека тој е заминат од државата со уште едно лице кое што е негов адвокат. Го има ли грабнувањето на камера? Го има ли грабнувањето на камера? На снимка? Значи, Не. нема за... Значи тоа е во влез. Натрак. може да заклучиме дека таткото немал никаков физички контакт со другите осомничени нето. Ништо не можеме да заклучиме додека целосно истрагата не ја спроведеме, но првично можеме тоа да го заклучиме. А на која локација е извршено убиството на девојчето? Може попрецизно да не објасните во каква состојба било свесно детето, не било, бидејќи кажавте врзано. Знам дека е Так. и нас не се Мислам дека како вас. Во атарот на село Бразда, општина Чуче Сандел. Но за тие детали ќе ми извините во овој момент. Мислам дека не би требало. Должел некој 500 евра и така е избран како веројатно како жртва за да се земе колата за да се изврши грабнувањето. Веројатно тоа е она што сега го имаме како некоја линија зошто е прво извршено грабнувањето на Панче, убиството на Панче и земено е неговото возило за овде да се заврши целокупниот криминален потват. Така да тоа е тоа. Да, уште едно, девојче во беа Вања, ако поврзавте со убиството во Велес, како ги поврзавте овие две убиства вчера, или кој да било завчера пред 5 дена, како ги поврзавте стварно? Требаше да го видите девојчето за да го чуеме како го бил Велешанцов? Дали некој призна каде е закопан Велешанцов? Да, по нивните искази они ги кажа местата каде што се и двете тела закопани, да. Во различни места. На различни места. Не, уште еднаш ако може. Обвинителе, може ли да ве прашам? Може се. Да, може ли да детерминирате вие улогата на лицето кое е побегнато од земја, од цела оваа организирана група? Дали можеме да речеме дека он е организатор на се ова што се... Според првичните сознанија, да. И реализатор. И реализатор. И реализатор. Во кој смисла реализатор? На исполнувањето на глушувањето. Министре, дали можете да изговорите едно прашање? Не, навистина дали. Да, министре, сакам јас едно прашање, дали после овој случај може би сте размислиле за оставка? Ова е случај за кој што полицијата многу посветено работеше и одработи од првиот момент. И со ништо, апсолутно никој не допринел во овој случај во однос на истрагата, текот на истрагата, активностите кои што се презема и така натаму. Така да не би навлегол во тие, би рекол, политикански активности или... Прво осомничениот е порено кон Гул. Двајца други го грабнуваат детето. Одат во атарот на село Бразда. Колку што разбирам се тројца. Еден од овие двајца е сведок на убиството, затоа што рековте на двете убиства има по еден сведок. Што правил другиот? Чувал стража. Се извегувам уште едно прашање. Дали лицето кое што извршител на ражата организатор се проверило дали е поврзано може би со некои нерешени убиства претходно случај? Значи, сите овие аспекти сега влегуваат во проверка. Нормално е ова и добро е прашањето, затоа што се ова сега мора да влезе во проверка и за нешто
нерасчистено и претходно нормално дека ќе влезе овој аспект во проверка, но до овој момент ние не сме имале такви сознания. Дали имате точно имате досега тие кои башиле одикотели во конкретен случај? Ај полека нема. Некој конкретен случај барем прилично. Јас реков ќе влеземе во проверка. Значи, ако мислите дека за една вечер тоа можеме да го, јас мислам дека не. Ако се видат изолирани случаи кога се работи за два случаи во два града на неповрзани луѓе, меѓутоа истиот мотив, парична корист, како би можеле да кажем исто така како се кажува дека немаме повеќе луѓе од овие кога сте влегле во партија, значи тука станува збор за организирана група која што нападнала на две различни локации, две неповрзани жртви. Лицата сега за сега се со соизвршителски действија. Организираноста на групата ќе ја испитуваме во текот на истрагата. Кој какви улоги имал ако е организирана група. Во тој случај и надлежноста веќе оди во друга насока во однос на постапувањето на обвинителството и на судот понатаму. Но сега за сега и действијата се соизвршителски, односно действие кое што едно без друго не може. Не во група, туку действијата кои што заедно ги вршат, но се како соизвршители, заеднички извршители на едно дело, односно во конкретниот случај на сите овие дела. До мене нема стигнато се уште информација. Не. До мене се уште не. Не, реков се уште. До мене не. Немаме такви сознания. Дека има 5 приведени. А сега моментално, значи, ако за 3 имаме притвор и едниот другиот е таткото, кој е другиот? Кој е приведен? Значи, ќе го објасниме и тоа. Првиот пат имавме 5 мина приведени, од кои што тројцата се практично кои што има одреден мерката притвор, додека двајцата други приведени беа собствениците на возилото Рено Канго, кои што го имаат возилото во собственост, а го даваат на користење на партијата и практично тоа возило цело време го управува првосмичање. Не е утврдена никаква инволвираност. На нивна. Дали ги имате поставки против сите тие кои што и дава етничка конотација на овој настан и вклучително имаше и јавни личности кои што има поврзаност, кои што викаат дека со Косово нешто се поврзува, значи цело време на албанска верзија дава на случај. Во денешниот или во текот на утрешниот ден очекувам да има извештај за себе ова и да. Не сме, само ако е можно, не сме во вакви случаи апсолутно да навлегуваме во било какви конотации кои што се меѓуетнички, меѓуверски, меѓупартиски и така натаму. Сега е потребно одговорно однесување од секој еден. Криминалците се криминалци, монструмите се монструми, без разлика на која нација, на која вера припаѓаат, и нема да се дозволи апсолутно такви дезинформации и говор на омраза и се она што потикнува расна, верска, национална омраза да биде толерирана. Добро, во време на ваше министерување Како? Дали ќе има некаква одговорност за медиумски ширина на лажни вести во меѓувреме? Дека да почета најдено во Косово едно друго слично, различни версии на нас на Значи, едно е ширење на лажни вести, а кривичните дела кои што ги третираат лажните вести плюс одредени елементи кои што мора да бидат исполнети, тие ќе бидат гонети. Тоа во однос на лажните вести, кога останало само во таа конотација, не. Но, она што ќе предизвика одредена омрза, нетрпеливост, верска нетолеранција и сето тоа веќе е основно обележение на тоа кривично дело и во таква конотација тоа ќе биде гонето. Затоа што го има делото. Во контекст на ова, имаше во социјалните мрежи неколку фейк профили, односно едниот беше од Косово. Не ме слушам јас много. На социјалните мрежи, особено на Facebook, имаше неколку профили, лажни вести, кои што наводно се поврзува еднакви профили и дали има поврзаност со обвинет?
или осумничени? Не. Значи, колку што прочитав и во средствата за јавно информирање, косовските власти мислам дека почнаа да преземаат одредени активности да се утврди тоа, меѓутоа во според нивните процесни и материјално-правни закони, така да тоа е прашање повеќе за така. Дали може целосно да исклучите мајката од осомничени? И зашто давала лажни исказ? Како? Кој е важен исказ? А мајката ни пријавила нели на почетокот дека имале закан. Само пријавила исчезнување. А тие немале закан? Не. Значи, мислам да бидеме на чисто. Мајката нема никаква улога во никакви действија кои што се од проблематична природа. А дали таткото живеел со семејството и дали има некаква историја на кривични дела, бидејќи имаше спекулации дека бил зависник од наркотици во град? Можеме и тие работи во текот на истрага мораме да ги испитаме. Значи, ова е нешто што се развива од час во час. Не можам за се да ви дадам одговор во овој момент, оти ако го дадам овој одговор во овој момент, можеби тоа ќе подлежи на промена. Или ако може само штено. Само може ли детали да ви кажете од каде, дали Кој? Велишанецот, Панче, како е грабнат, на кој начин, каде? Значи, деталите... Излегува дека за 500 евра го убиет. Значи, кој е поврзаноста? Значи, јас не можам до крај да им влезам во нивните намери и во нивниот ум, како и да го кажам тоа. Значи, тоа што за нас сите е логично, за некои е и нелогично, но нивните действија се логични од кривично правен аспект. Второ, тој е пронајден според нив заради нивната конекција со соседот, еден од осомничените, и неговиот долг од 500 евра. Меѓутоа, очигледно е од она што до сега го имаме, дека тој е само прометна жртва, или како да кажам, за да се земе возилото, за да се изврши ова од кое што ќе треба да се изврши, од кое што ќе треба да Значи веќе немаме. Тоа е битното. Затоа што се фатени, веќе немаме. Имаме една и тоа дете за 14 лева. Јас повторно ќе кажам, тоа е најтрагичното од сето тоа, има и нормално и за возрастниот човек и тоа е таа загуба која што на нас ни е ненадоместлива. Но и самиот кажавте дека мораме да најдеме простор да видиме точно кои се опасностите сега за другите. Во овој момент, јас такви опасности, по се ова што го знам од овој предмет и како заврши и како се откри, јас не гледам. Добро, Како? Малчо е на слобода, а он покаже во двајцата, а вие викате дека немаме никаква опасност, може би не ни овде, ама ако е во Бугарија? Тие сите ќе бидат алармирани, ќе знаат за кое лице се работи и по тоа лице ќе се трага. Така да, тоа лице веќе не може безбедно да се движи за себе. За себе безбедно. Има бугарски пасош. Значи, не можам сите детали да ви ги кажам, затоа што и сите не ги знам. Можам до после да проверам некако и да ви кажам, да, има, нема. Но, токму заради тоа и во Билјана ви кажа на почетокот, пресконференцијата требаше да биде во моментот кога ќе имаме целокупна слика, заради тоа што се појавија инцидентни ситуации кои што упатуваше кон можност за избивање на некаква меѓуетничка тензија, затоа што по Facebook веќе почна да се шири некаква хистерија која што е недозволена за се ова. И во тој момент решивме да излеземе со некое со соопштение кое што ќе даде првични информации. Денеска малце ги надополнуваме, но уште не ни се конечно. Јас утре очекувам кривичната пријава денеска во поподневните часови. Кривичната пријава со одреден корпус на докази кој што ќе ни каже
и други факти кои што ги барате сега во моментот. Тоа е Нема за тој профил, косовските власти водат веќе истрага. Добре, Колеги, ама навистина... Се зборуваме за 2 убиства, 2 исчезнувања во неколку дена, поврзани, од која што едно пак ќе повторам во центар на Скопје. Еве, дали ве како министер би поднели оставка по морална одговорност? Нека обидам. Јас одговорив на ова прашање. Навистина ви благодарам и на сите прашања веќе одговоривме. Стоиме на располагање за сите дополнителни информации, онака како што ќе дозволува ситуацијата. Благодарам.